Драго ми е што сум меѓу вас. Пријатно сум изненаден од ова што го гледам. Секоја чест на организаторот, а сега сакам да прочитам нешто за сите вас. Од разговорот на организаторите, спелеолошкиот клуб Златоврв и извидничкиот одред Феникс, можам да заклучам и уште од сега да кажам дека ова денеска што се случува се почетоци на една спортско забавна манифестација која ќе прерасне, сигурен сум, во традиција. На падините на планината Бабуна и Козјак за прв пат годинава се одржува тридневен едукативно забавен настан кој ветува многу позитивна енергија, дружење и забава во природа. На различни возрасни категории настанот им нуди возбудливи авантури, запознавање на околината на Прилеп, дружба меѓу љубителите на планината, подобрување и стекнување вештини во природата, размена на искуства и нови знаења. Од многу аспекти, Плетвар Аутдор Фестивал ќе биде своевидна атракција, и тоа почнувајќи од создавање здрави навики кај младите, здрав начин на живот и промоција на различни спортови, планинарење, велосипедизам, стреличарство, планинско трчање, стрелаштво. Причина повеќе заради која настанот заслужува поширока поддршка е промоција на Спасителната служба Златоврв, на кој е потребна и финансиска и логистичка помош, за да може целосно да се оформи и да се стави во функција на овој регион. Моите овластувања и задолженија што ги имам како градоначалник, ќе направам се за ова да заживее. Како екипа, Спасителната служба Златоврв постои веќе 10 години, а нејзините членови биле учесници во многу акции за спасување, како во нашата држава, така и надвор од неа. Годинава е направен голем исчекор напред, бидејќи Спасителната служба и официјално е формирана и регистрирана. Со желба да има што помалку можности да ја покажат својата храброст и умешност во укажувањето на помош на граѓани кои се во неволја, на членовите на Спасителна служба им посакувам успешна работа. На крај, упатувајќи апел за доследна примена на препораките и протоколите за заштита од COVID-19, на организаторите и учесниците ви посакувам успешен настан и добра забава.